По 24-ти пат Интербренд ги рангираше највредните светски брендови, проценувајќи ги според бројни критериуми. Највижни меѓу нив се три: финансиските перформанси на производите или услугите на брендот, неговата улога во процесот на одлучување за купување и влијанието на брендот во однос на обезбедувањето на идните приходи на компанијата. Така, меѓу 50-те најдобри годинава 9 се од автомобилистичката индустрија. Нивниот редослед не изненадува премногу. Тојота генерално пласирана на 6-то место и понатаму е највреден автомобилски бренд со проценета вредност од дури 64,5 милиарди долари. Само едно место зад јапонската компанија е легендарниот Mercedes-Benz, чија вредност е за некои 3 милиарди пониска, но и за повеќе од 10 милиарди поголема од првиот нареден, баварската гордост BMW. Изненадување, но и не баш толку големо е што на доста високо четврто, односно 12-то место, генерално се пласира Тесла со вредност од нешто помалку од 50 милиарди долари. Зад американската компанија на петата позиција е Хонда, која вреди за половина помалку. До крајот на топ 50 листата највредни светски брендови ќе ги сретнеме уште и Хјундаи, Ауди, Порше и Фолксваген, додека Форд за влакно не влезе на неа, пласирајќи се на 51-то место. Колку за информација, највредни светски брендови се Apple, кој се проценува на повеќе од 500 милиарди долари, а следат Microsoft и Amazon.